Почитувани граѓани, почитувани новинари. Дијалогот на владата, предводена од СДСМ, со Синдикатот за образование, наука и култура, успеа. Постигнат е договор за зголемување на платите во образованието во висина од 15% од септември оваа година, односно зголемување во просек од над 3500 денари во време на најголема светска економска криза. Ова е историско зголемување на платите во основното и средното образование. Досега во три наврати платите во образованието се зголемиле за 21%. Тоа значи дека за само 5 години платите во образованието кумулативно ќе се зголемат за 36% или за повеќе од една третина. За потсетување, во време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, платите во образованието се зголемија за едвај 4%. Важно е да се напомене дека платите на оние кои штрајкуваа ќе бидат исплатени, но и дека следува изработка на нова методологија за континуиран раст на платите во образованието секоја година, без тоа да зависи од нечија политичка одлука или волја. Апелираме до СОНК за брзо и целосно прифаќање на договорените услови, а потоа и потпишување на спогодбата, за потоа надлежните институции да продолжат со потребните активности за реализација на покачувањето. Истовремено, убедени сме дека многу брзо ќе се постигне и конечен договор меѓу Министерството за труд и социјална политика и СОНК за платите на вработените во градинките. Почитувани, владата и парламентарното мнозинство, предводени од СДСМ, покажуваат вистинска грижа за наставниците, воспитувачките и негувателките. Во континуитет докажуваме дека само со отворен, инклузивен дијалог можеме да дојдеме до решенија кои се во интерес на сите граѓани. И во време на најголема светска економска криза, остануваме посветени на брзи, ефикасни мерки и решенија кои го унапредуваат животниот стандард на сите граѓани. Ви благодарам.